БТБ Македонија е името на новиот текстилен капацитет што како странска инвестиција започна да работи во Виница. Станува збор за фирма која е дел од бугарската компанија БТБ, што успешно работи веќе 8 години, има повеќе од 1000 вработени и месечно извезува над 100.000 производи за најпознатите модни брендови во светот, како што се Кома, Сент Оливер, Esprit, Пик енд Клопенбург и други. Фабриката е лидер за производство на женска облека на пазарот во Бугарија, а менаджерскиот тим на компанијата имал две причини поради кои се решил да вложи свој капитал кај нас. Првата причина е тоа што Македонија и Бугарија се многу блиски по својата култура и нема јазична бариера, а втората причина е тоа што Македонија има долга традиција во производство на облека. Во моментот фирмата има 100 вработени, тоа е првата фаза, првиот чекор. Во вториот чекор планираме да вработиме уште 100 луѓе и веќе во понатамошниот развој, каде што планираме да ги доведеме сите процеси овде во Македонија, тоест да ги копираме процесите од Бугарија во Македонија. Исто така ќе се отворат работни места каде што треба да се креира и дизајнира самиот производ и за таа цел се разбира ќе ни требаат високо квалифицирани работници. Точно од тие причини веќе започнавме со давање на работа во македонските фирми со цел да се создаде една основа. Првиот човек на локалната самоуправа на Виница изрази задоволство од новата инвестиција и вети дека ќе продолжи поддршката за сите кои се заинтересирани да го вложат својот капитал во оваа општина. 100 нови вработувања за почеток, уште 100 во следната година. Знаеме што значи тоа за нашите граѓани, знаеме што значи секое ново работно место. Како локална самоуправа ќе продолжиме да ги поддржуваме сите инвеститори кои што ќе доаѓаат во нашата општина и сите и странски и домашни да имаат исти третман пред институциите. Како што беше нагласено на свеченото отворање на фабриката во Виница, планирано е да се шие облека од прва класа за најголемиот клиент на БТБ, Кома, како и за собствениот бренд Vaiana. Од бугарската компанија рекоа дека таа е ориентирана кон развој на вработените и за таа цел се организираат и посетуваат работилници и обуки, не само за подобрување на личното знаење на работниците, туку и за подобрување на нивните вештини и квалификации.